По 3% од профитот на облажувалниците ќе се издвојува за развој на спортот. Организаторите на видеоигрите на среќа пак ќе оделат по 1,5%. Владиниот портпарол Ѓордије вели дека со новите мерки на владата преточени преку законски решенија, ќе треба драстично да се зголеми квалитетот на домашниот спорт. Проценките говорат дека на годишно ниво би се обезбедил квантум на средства во висина од 1,5 милион евра, средства кои што би биле префрлани на сметка на Агенцијата за млади и спорт, за потоа таа да ги трансферира истите овие средства до спортските федерации, до Македонскиот олимписки комитет, врз основа на изготвен правилник кој што ќе ги пропишува сите модалитети на распределба на истите овие средства. Во првата година ќе се ангажира професионалец кој ќе треба да го врати сјајот на домашниот фудбал. Директорот на Агенцијата за млади и спорт Спасовски пак вели дека федерациите ќе добијат средства за подмирување на платите на ангажираните експерти, како и пари за закуп или реновирање на објект каде што се сместени. По завршување на законските процедури, веќе следниот чекор е воспоставување на една работна група, една јавна дискусија и дебата низ која што треба да се дефинираат параметрите и критериумите, односно правилата за распределба на буџетските средства кон националните спортски федерации. За спортовите кои се популарни, но не се професионално организирани во соодветна лига, ќе им се доделат средства до 700.000 евра годишно, за да ја создадат и одржуваат во наредните години. Спортовите ќе бидат различни, а прв спорт кој ќе добие средства и своја лига е боксот.